судиското, односно во продолжението второ од овој натпревар. Е тоа и покрај тоа што чудно ја зафати оваа топка, не со глава, ами со гради, успеа да го измами противничкиот голман, откако веќе им побегна на Села и на Десабато, па и на Верон, тука кој се враќаше настојувајќи да покрие. Еден невообичаен погодок, меѓутоа свесно отиде Меси да реализира со гради, а не со глава. Очигледно убеден, свесен за тоа дека може, знае и сигурно ќе погоди и на ваков начин. Така Стандард се пласираше во УЕФА Европа лигата. Центаршут на Верон. Опасно! Нема погодок, се спасува Барселона. Нуњес беше милиметри оддалечен од изравнувачки погодок. Само дополнително ќе се искомпликуваа работите околу промоцијата на новиот светски клубски првак на ФИФА. Барселона е новиот шампион на светскиот клубски куп во организација на ФИФА. Влегува во историјата актуелниот европски шампион како прв клуб воопшто досега што успеал да освои шест трофеи во сите шест натпреварувања во кои се натпреварувал во тековната година. Беше тешко, драматично, но по потешкиот и покомпликуван пат составот на Гвардиола стигна до големото славје.